Доколку станува збор за непрофесионално однесување или непрофесионално информирање на човекот кој што се чувствува засегнат, му се овозможува и законски да реагира, но може да реагира и да кажеме до професионални институции кои што се занимаваат со заштита на етиката. Таков е на пример Советот за етика во медиумите во Македонија, каде што луѓе засегнати можат да се обратат, да поднесат жалба, Советот ја разгледува таа жалба, мислам комисијата за жалби разгледува таа представка и носи одлука дали е нарушена професионалност и етикат, односно дали е нарушен кодексот за новинари на Македонија според кој што работи таа комисија и се разбира во тој процес се вклучени медиумот и жалителот, најнапред се оди на медијација, но доколку не се согласат странките на медијација, тогаш комисијата се дава и носи соодветна одлука. Друга работа кај што може да се жалат, а тоа се однесува особено кога станува збор за клевета и навреда или за говорот на омраза, тогаш веќе станува збор за дела кои што се регулирани со закон. Клеветата и навредата со законот за граѓанска одговорност, а говорот на омраза со кривичниот закон. И таму може да се обрати да поднесе представка, односно тужба. Во природа на човекот е да не признава грешки. Така и повеќето медиуми кај нас, може би, ние имаме над 200 представки до сега разгледано и многу има ретки се исклучоците во кои што се објавени нашите одлуки, во кои што признале дека еве направена е грешка од нивна страна. И ние се трудиме, во согласност со актите, да се направи тоа, да ги објавуваат одлуките. Многу, многу малку, тук тоа е еден дефект, меѓутоа да ви кажам право дека тоа не е само кај нас, во Македонија случај, во други, дури и високо развиени земји, каде што само регулацијата е 100 годишна, па и таму не ги објавуваат. Меѓутоа, постои кај, при членувањето, кога се зашленува кај нас медиум, тоа што е вели дека ќе го почитува статутот, ќе почитува актите на Советот за етика и таму се вели дека ќе ги објавува одлуките. Санкциите повеќе се морални, значи одлуката е кој нарушил кодексот или не го нарушил кодексот. Немаме никакви санкции, ни парични, ни прекршачни.